Е, Банско го има светскиот женски скијачки клуб, Маврово го има T-Mobile. Слушнавте и во прилогот, некои компанији пријавуваат доби скијачи, некои помалку добри. Ние во Телеком иновативниот центар го имаме најдобриот скијач во женска конкуренција, победникот во велеслаломот, Мери Спировска Вајс. Мери, ти благодарам што си тука во Телеком иновативниот центар. Дома си. Како се впечатоците после брилијантниот викенд во Маврово? Печатоците се повеќе од позитивни, пред се затоа што оваа година по 13-ти пат се одржува хуманитарен велеслалом и оваа година има најголем број на учесници и компании кои што го дадоа својот придонес преку скијањето. 68, да. Собрани се околу 12.000 евра кои што се наменети за за атлетите од специјалната олимпијада, која што ќе ја представува нашата земја и ќе ги брани боите на Македонија во Лос Анджелес во Америка. Четири, односно три златни медали, еден сребрен и едно екипно трето место во 2013 година. Ти си најдобриот скијач меѓу женските во Мавро? Пред се, јас ја представувам нашата компанија и оваа година веќе и по трет пат ја ставив на пијадесталот на победниците, така што секој кој што ја заврши оваа трка е победник. Инако скијањето не е толку далечно за Мери, не само поради твојот татко, Љупчо Спировски, кој што еве за гледачите го носеше олимпиското знаме на славната олимпијада во 1984 година во Сараево. Македонското и олимпиското, тоа е наш тренер во репрезентацијата, беше дел од репрезентацијата и ти пред 15-тина години, но активно веќе не си. Љубовта кон спортот е пренесена од мојот татко, легендарниот скијач Љупчо Спировски, така што повеќе од 15 години бев активна репрезентативка во скијање и ја представував нашата земја на меѓународни фиснат превари. Скијањето во крвта. Мери, ти благодарам што беше дел од недела попладне. Јас се надевам дека целта и на тебе и на компанијата, на T-Mobile и понатаму ќе биде да ја поддржуваме секоја хуманитарна трка, секоја хуманитарна акција која што се организира не само во нашата држава, туку и поширока, и да ги бодриме децата од специјалната олимпијада, навистина се прекрасни, и да стискаме палци, здравје Боже, другата година може би со четвртиот златен медал од Маврово. Ете така.